Иако треба повеќе да се занимаваме со иднината, а не со историјата, искуството на македонците во соседството го покажува спротивната. Нашинците во Пиринска Македонија еднаш ги имале правата што денес Бугарија им ги негира. Постојат и сведоци од тој период. Приказната е има Душкарсовски. Пиринска Македонија. Крај создаден од Бога, обдарен со сите природни убавини што можат да се соберат на едно место. И со луѓе со жилав карактер. И покрај сите притисоци под државно менторство, идентитетот на македонците обстојал и во најкритичните години. Постојат многу живи сведоци кои паметат и убави времења кога нашинците биле признаени тоа што се. Даница Мирчевска ја имала среќата да ги учи мајчин јазик македонците во Бугарија во периодот на автономија на Пиринскиот дел од 1944 до 48. Биле пресрекни. Ја за тоа и отидов, оти они бараа да им некој работи на им предава на македонски јазик. И мене од тука ме испратија, ја реков идам со драга волја и стварно тамо многу убаво поминав и до ден денеска ме почитуваат. Учителката го потврдува историскиот факт дека во тој период властите во Софија биле подемократски од кога било. Сите беа задоволни што се македонци и што можат да зборуваат на својот мајчин јазик, а властите не им правеа за тогаш никаква примена. Историјата никако да се повтори. И покрај демократскиот напредок во Бугарија по падот на железната завеса и особено по влезот на оваа држава во НАТО и во Европската унија, официјална Софија одбива да го признае македонското постоење кај себе. Кулминацијата е достигната со нерегистрирањето на партијата ОМО Илинден Пирин, која еднаш доби виза од судот, што беше поништена. Бугарија одбра да ги плаќа казните од судот за човекови права во Страсбур, наместо почитување на основните човекови права. Брисел засега нема механизам да го спречи поигрувањето со демократијата во рамките на своите граници.